Лек за душата може да биде и убавата слика. Фестивалот за алтернативна фотографија „Зрно“ од заборав ги извади старите фотографски техники. Во ново руво и во духот на новото време е принципот според кој работат учесниците на фестивалот. Прилог на Елизабета Мемиќ. Единствен во светот, Македонскиот фестивал за алтернативна фотографија „Зрно“ на заедничка изложба претстави дел од сработеното од триесетината учесници од второто издание на фестивалот. Фестивалот „Зрно“ со голем ентузијазам се труди старите фотографски техники, некои од нив од самите почетоци на фотографијата, да ги облече во ново руво и да ги направи достојни на епитетот уметнички. Веројатно со играта, кога човек слободен, искажува нешто повеќе од себе него, нели? Така да настанува нешто што е вредно. Сега, дали е тоа уметност или не, ама во секој случај има сериозен авторски печат. Секое дело овде и се што настана има сериозен авторски печат, значи нешто лично вградено во делото или во делата. Имавме учесници, пораснавме за една година. Останувајќи влюбена во керамиката, Анета Поповска на својата љубов и пасија и додава нова димензија. Керамички садови дополнети со фотографии работени во техниката цианотипија, а заедно со Јелена Белиќ изработиле книга од фотографии работени во техниката лумен. Работам, да, керамика и непредвидливоста е дел од работењето керамика и со глина. Жива е и постојано те учи на нешто ново, те учи да се прилагодиш кога мораш. Ти отвара нови врати, ти покажува дека мораш да ги сакаш грешките. И тоа е нешто што го согледав и на овие работилници, овие благородни фотографски процеси кои имаат тој елемент во себе. Македонскиот фестивал за алтернативна фотографија „Зрно“ своето второ издание го имаше летото во јули. Работниот учинок би гласел шест изложби, седум работилници и учесници од целиот свет.